Поздрав почитувани гледачи на телевизија 3, емитуваме вести. Ковачевски е нов лидер на Социјалдемократскиот сојуз. Мицковски на конгресот на ВМРО-ДПМНЕ повторно е избран за председател. Председателот на собранието Талат Џафери имаше средба со неговата колешка од албанското собрание Линдита Никола. Да ги проследиме информациите. Димитар Ковачевски е новиот председател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Избран е на водредните внатрепартиски избори со 37.649 гласови од членството. Другите двајца кандидати беа Јован Деспотовски, кој освои 3.319 гласа, и Фросина Ременски, која доби 2.836 гласа. Неважечки беа 602 ливчиња. Ковачевски дојде на местото на Зоран Заев, кој беше лидер на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од 2013 година и кој по неуспехот на локалните избори во октомври најави оставка и од лидерската партиска, но и од премиерската функција. На вонредни избори се гласаше на 194 избирачки места низ општинските организации во државата од 8 до 19 часот со заокружување на редниот број на еден од тројцата кандидати за председател на СДСМ, кои се наоѓаа на гласачкото ливче, согласно ждребка за утврден редослед. Изборите следуваа по оставката на Заев, што ја констатираше Централниот одбор на партијата на 26 ноември годинава. Заев дојде на чел на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во 2013 година. Тој го наследи Бранко Црвенковски, кој целосно се повлече од функцијата по поразот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија на тогашните локални избори. Лидерска позиција во партијата претходно има и Владо Бучковски, како и Радмила Шекеринска. Денес е голем ден за внатрепартиската демократија на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Сакам да ви се заблагодарам на сите што гласавте за нов лидер на партијата. Сакам да им се заблагодарам на сите членови на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, што гласале за мене и што ми дадоа поддршка. Искрено им честитам на моите кандидати, партиските другари, Фросина Ременски и Јован Деспотовски, за учеството во овој фер надпревар. Тие со своите програми и настапи ја збогатија демократијата во Социјалдемократскиот сојуз и во обштеството, но и додадоа извонредни предлози кои ќе бидат дел од реформите во партијата. Фросина и Јован, ви благодарам. Драги другарки и другари, почитувани медиуми, почитувани граѓани, вечерва Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е победник. Вечерва СДСМ одржа уште една лекција од демократијата. Вечерва може сите да славиме за успешните избори, но од утре мора да ги засукаме ракавите и да се фатиме за работа. Наша е одговорноста за се што ќе се случува со партијата, но и во државата во годините што следат. Секогаш кога СДСМ е силен и има јасна агенда која одлучно се спроведува, државата оди напред. Затоа ни треба силен и обединет социјалдемократски сојуз кој има јасни цели и енергија за нивно спроведување. Ние сме столб на прогресивниот дел од општеството и граѓаните со право очекуваат од нас да работиме заедно, одговорно и посветено. Почитувани другарки и другари, дозволете ми да му се заблагодарам на досегашниот председател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Зоран Заев. Сакам да му се заблагодарам не само што тој во својот мандат оствари многу значени победи за Социјалдемократскиот сојуз, туку и за тоа што со неговата храброст за решавање на проблемите и чувство за одговорност сите не мотивираше и инспирираше. Зоран Заев го консолидираше Социјалдемократскиот сојуз во многу тешки услови. Заедно со граѓаните го сруши режимот на Груевски. Ги врати слободата и демократијата. Воспостави едно општество за сите, ја внесе државата во НАТО и ја донесе пред портите на преговори со Европската Унија. Зоран Заев не научи што е лидерство, што е партиско другарство и што вистински значи да се биде демократ и прогресивен политичар. Тој ни остави аманет да го продолжиме патот на демократскиот развој и грижа за сите. Ние од тој пат нема да отстапиме. Му благодарам и на моето семејство за поддршката и на мојот тим кој ми помагаше во изборната кампања. Драги пријатели, мојата програма заедно, одговорно и посветено подразбира да работиме со здружени сили и секој најодговорно да им се посвети на задачите кои му се доверени. Вечерва завршуваме со ветувањата. Од утре почнуваме со реализација.
Не чека напорна работа. Ако сакаме СДСМ да биде таков како што сите го посакуваме, силен и обединет. Многу работа за да ја вратиме до вербата на граѓаните и членството. Многу работа и посветеност за нашата земја да биде водена уште долго според принципите и вредностите на социјалдемократијата. Сите што се подготвени на посветено, чесно, работење во интерес на сите граѓани, ги сметам за дел од мојот тим. Лично сметам на трудот, енергијата и квалитетите на секој социјалдемократ, секој прогресивен граѓанин и секој кој сака искрено да помогне да се вложи во успехот на нашата политика и на нашата држава. Ви посакувам добро здравје на сите и уште еднаш благодарност за тоа што овој ден го направивте да биде величествен за мене и за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и за сите граѓани на Република Северна Македонија. Ви благодарам. Очекувам посветеност, одговорност, отворен пристап и прогресивно политичко действување во интерес на сите граѓани на Северна Македонија и во интерес на социјалдемократското семејство, напиша на Facebook премиерот и доскорешниот лидер на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Зоран Заев, честитајќи му е победата на Димитар Ковачевски. Членовите на СДСМ го избраа новиот председател на партијата на демократски внатрепартиски избори. Му честитам на Димитар Ковачевски и му посакувам успех. Им честитам на сите членови на СДСМ кои гласаа на внатре партиските избори и со тоа покажа висока демократска свест и однесување. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија денес гласаше достоинствено и европски за стабилна македонска иднина, напиша Заев на Facebook. Внатрепартиските избори во СДСМ се одржаа и во општинските организации на СДСМ Дебар, Маврово, Ростуше и Центар Жупа. ВМРО ДПМН на 17-тиот редовен партиски конгрес го реизбра Христијан Мицковски за председател. Тој беше единствениот кандидат за лидерската позиција, а доби поддршка од 489 делегати. Од присутни 493 делегати, гласаре 492, од кои 489 за Мицковски, имало и 3 неважечки ливчиња. На конгресот под мотото «Нова генерација за нова иднина», ВМРО ДПМН најави нова доктрина и кадровски освежувања. Нови предизвици и такво редење, некако што велеа тие тогаш здрава нога во трн, ми е најмалку потребна. Но и тогаш и сега, истите луѓе кои се однадвор, не може да разберат нашата емоција и чувства кои ги имаме кон зборот кој за нас има посебно значење, ВМРО, од чие говорење затреперува срцето, кон чие пишување се однесуваме со посебна почит и историско уважување, како и фактот дека кога е тешко, тогаш човек не смее да отстапи. Не сум човек кој што се откажува, тоа не е мојата природа. И кој, ако не ние, не се зафатиме со работата кога е најтешко. И кога беше најтешко, имаше луѓе кои веруваа во мене и ме поддржаа, а јас верував во нив, и во мојата цел, ВМРО ДПМН е да ја реформираме и да ја вратиме на победничките патеки. Затоа што само силно ВМРО ДПМН ќе значи и силна Македонија. Во Валандово збор до збор се сеќавам на моите зборови со која поставив дилемата дали ќе успееме и дали ние ќе бидеме генерацијата која ќе донесе промени и предвижување на Македонија. Одговорот кој тогаш го кажав беше не знам. Но дали со сета моја сила, знаење, одговорност и интегритет ќе се трудам да донесам успех? Одговорот беше да. 4 години подоцна ќе дадам одговор на оваа тогашна дилема. Сега знам дека ќе успееме. Повторно, вложувајќи го сето наше знаење и способност за да успееме. Ќе успееме затоа што нашата желба за успех е поголема од опцијата да доживееме неуспех. Председателот на Собранието на Република Северна Македонија Тала Џафери оствари работна посета во Република Албанија, при што според предвидената агенда се сретна со председателката на Собранието на Република Албанија Линдита Никола. Ова е втора билатерална средба на двајца председатели по средбата во Атина, што е неспорен доказ дека Република Северна Македонија и соседна Република Албанија се две земји со искрени, интензивни и пријателски односи без отворени прашања меѓу себе. Фактот што сме две соседни земји кои се
се на истото патешествие на процесот на евроинтеграција, меѓутоа и на истото очекување на почетокот на првата меѓувладина конференција со Европската унија, што ќе го одбележи формалниот почеток на преговорите за полноправно членство во Европското семејство, е уште еден мотив и силен поттик за динамизирање и зајакнување на уште една потесна соработка меѓу нас, било истакнато на средбата. 20 соговорници заеднички констатираа дека имаме многу што да научиме едни од други и многу што расподелуваме како искуство со други земји и како институции. Сојузот на синдикатите на Македонија добил ветување од представници на парламентарното мнозинство дека законот со кој неделата се прогласува за неработен ден за сите ќе биде изгласан уште следната недела. Председателот на Сојузот на синдикатите на Македонија Дарко Димовски бил на средба во собранието додека во центарот на Скопје се одржуваше работнички протест. Законот во петокот помина на Собраниска комисија за труд и социјална политика и треба да се гласа на пленарна седница. Добивме уверување и ветување дека законот за недела како неработен ден ќе биде изгласен уште следната недела и ќе важи од 1 јануари. Што се однесува до минималната плата и тоа предложено законско решение нема да го бойкотираат, само се плашат да не се стави некој амандман, бидејќи не сите пратеници го поддржаа покачувањето на платите, па така и на минималната. Но ќе се истурка и тоа законско решение барем до крајот на јануари, кажа Димовски пред на собраните. Работниците велат дека решиле на улица да го искажат својот револт, бидејќи пратениците досега биле глуви на нивните барања и не ги гласале потребните закони со кои би се подобрила ситуацијата на македонските работници додека цените постојано растат. Во продолжение емитуваме вести од нашиот регион. Снегот создаде проблеми во сообраќајот. Ново порибување на водите на Дебарското езеро. Во Дебар тешка сообраќајна несреќа, 7 повредени лица. Да ги проследиме информациите. Во нашиот регион и во текот на викендот имаше нови снежни врнежи. Поради снегот, неколку селски населби во општините Дебар, Центар, Журба и Маврово и Ростуше беа неколку часа одсечени, но локалните власти извршија чистење на снегот. На патните правци од Дебар кон Маврово, Струга и Центар Жупа имаше редовно чистење на снегот, но поради дебелината на снегот на неколку пати имаше проблеми на патниот правец Дебар-Маврово. Во саботата според надлежните институции неколку часа на овој патен правец сообраќајот се одвиваше во еден правец што создаде големи проблеми во сообраќајот. Исто така беше воведена и забрана за сообраќај за тешки товарни возила. Денеска состојбата на сите регионални патни правци во регионот, но и на локалните, е подобра. Во градот Дебар, од страна локалната фирма по избор на општината, редовно се одржува сообраќајот на сите улици. Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство организираше порибување на Дебарското езеро со краб. Представници на едницата на ова министерство во Дебар соопштија дека станува збор за порибување на Дебарското езеро со 405 килограми краб, што е предвидено со годишната програма за порибување на Дебарското езеро. На оваа активност присуствува и представници на концесионерот на езерото, Сдружението Трофта. Од Сдружението Трофта нагласија дека порибувањето е многу битно за збогатување на рибниот фонд со риба од повеќе видови. Притоа од Трофта нагласува дека многу е битно да се заштити рибниот фонд од големиот број на лица кои се обидуваат во Дебарското езеро да ловат риба на недозволен начин. Исто така од ова Сдружение велат дека во текот на оваа календарска година езерото беше порибувано неколку пати. Детската градинка Брешија во Дебар досега има реализирано бројни проекти во интерес на децата. Деновиве беа дадени во употреба 3 нови училници како и сензорската соба. Трите нови училници придонесуваат за понатамошен развој на децата присутни во градинката. Новите методи на работа со децата се подготвувани со градинки од повеќе држави на Европа, беше нагласено од страна вработените во градинката. Една од воспитувачките вклучена во проектите е Газиме Доволјани, која во оваа прилика даде и објаснувања за проектот. Ова занимална е спонзорот проектот Еразмус. Како што знаете, ние соработуваме со многу проекти. Една од нив е ова Лече Аурске. Тоа значи да ги споделиме нашите искуса со нашите игри. Партнери на овој проект се Бугарија, Грција, Руманија, Летонија, Литуанија, Италија и Македонија.
Вчера во 14 часот на улица Велико Влахович се случи тешка сообраќајна несреќа во која има 7 повредени. Портпаролот на секторот за внатрешни работи во Охрид Стефан Димовски информираше дека сообраќајната несреќа се случила помеѓу патничко моторно возило Kia Sorento со дебарски регистарски таблички управувано од НЈ 43 години од село Пралиник, општина Центар Жупа и патничко моторно возило Ford Focus со дебарски регистарски ознаки управувано од ЧК 46 години од Дебар. Истиот извор наведува дека тешки телесни повреди имале сите 7 лица кои биле во возилата. Имало и две малолетни деца од Дебар на возраст од 14 години. Увид на местото на несреќата изврши екипата на полициската станица во Дебар. Несреќата е случена во близина на поранешна трафостаница на излезот од Дебар кон Струга. Дел од повредените се на болничко лекување. Управата на Дебарскиот троли Гаш Кораб информираше дека го одлага надпреварот со екипата на Охрид поради тешките услови создадени од дождот и снегот. Управата информираше дека за сега не е утврден терминот за повторно одигрување на средбата Кораб против Охрид, надпреварот на Кораб со Охрид, што требаше да се одигра на градскиот стадион во Дебар во саботата, фактички беше последен надпревар во оваа фудбалска сезона. Почитувани гледачи, ги проследивте вестите на телевизија 3. Ви благодариме на вниманието. Пријатно!